Почитувани, денеска објавуваме нова бомба, нов скандал. Повторно со тендери, милионски, криминални. Фактите и доказите кои што денеска ги објавуваме пристигнаа до нас од свиркачи преку платформата micko.mk. Граѓаните ни се приклучија. Заедно ја водиме борбата против криминалот и корупцијата. И како што кажавме, нема да престанеме. Одиме по ред. Фирмата БС Клининг, увоз извоз ДОЛ Скопје, основана на 10 јули 2024 година, добила тендер во вредност од 1,2 милиони евра од Пошта на Северна Македонија. Договор што го склучила е за чистење и одржување хигиена. Фирма без работници, без претходно реализирани договори и без искуство. Во моментот на аплицирање, оваа фирма не ги исполнувала основните услови наведени во тендерската документација. Немала минимум три претходни договори за хигиенско одржување, немала најмалку 50 вработени, не остварувала годишен приход од најмалку 100.000 евра во последните три години. Па дури и немале техничка опрема. И покрај овие недостатоци, фирмата сепак била избрана. Се поставува прашањето како. Со тоа што во групната понуда се појавува подизведувачот Серта, компанија со долгогодишно искуство во областа на хигиената. Сомнително. Само дваесетина дена откако фирмата го добива милионскиот тендер од Пошти, на 24 ноември 2025 година, нов сопственик станува Сашо Петровски. Како фирмата да била основана исклучиво да го добие тендерот. Сопственикот се менува непосредно по изборот на тендерот. Но извесен Саша Петровски е советник од Знам во општина Кисела Вода. Дали е истото лице што мислите? Фирмата поврзана со Знам. ВМРО и Знам си делат милионски тендери, додека нема пари за плати, нема пари за пензии и нема пари за минималната плата. АКТ продолжува со откривање на сите скандали, на сите криминални тендери за испумпување на парите на граѓаните. Нема да запреме, борбата против криминалот и корупцијата продолжува. Сите ќе одговарат. Работата не е завршена.